So grupa za podrška jedinstvena во источниот регион штип ги руши предрасудите за диабетисот. Секој четврток 10 до 12 пациенти се собираат во Центарот за диабетис за низ разговор да ги решат сите здравствени дилеми. Не е тоа предавање што е диабет, него една консултација, еден разговор, групен разговор меѓу самите пациенти и координатор како доктори ние. Групата за поддршка е формирана откако контактите покажале дека многу луѓе со диабет се срамат од болеста. Особено тие помладите се кријат, се срамат. Званична евиденција имаше од 14, меѓутоа успеавме преку разни контакти да бројката некаде се искачи на скоро 50. Криењето на болести и одбивањето да се разговара отворено за неа е причина за многу грешки и влошување на состојбата. Ова повеќето диабетичари го сватиле, па во групата за поддршка нивниот број постојано расте. Пример, тоа што ме интересира, јас и докторот преќе го прашувам, викам, докторе, 2 пати јадам, а уствари 105 кила сум. Директно прашам и директно ми се одговорат. Многу е важно да ја знаете болеста и да знаете дека со неа ќе живеете. Со оваа болест се живее, со оваа болест се работе. Јас дојдов до пензија. Ја бев многу млада, мислам се појави диабето, а јас сум веќе пензионерка. Инаку по срцевите заболувања и ракот, диабетисот е третата најраспространета болест во источниот регион. Прво, самиот начин на живење, стресните состојби и дебелината фактички поврзано со диабетисот се основа на зголемување на броја на пациенти на диабет. Само во Штип има 2800 регистрирани диабетичари, од кои 1300 се на инсулинска терапија. На ниво на регион со диабетис живеат околу 12.000 луѓе.